Шар планина стара колку и приказната за неа, природно подготвена да ги прими сите кои доаѓаат да ја видат. Меѓутоа, наспроти подготвеноста на планината, човекот не создал услов. На Шар планина има само три планинарски дома, кои се само делумно подготвени да ги примат сите кои сакаат да ја одмерат својата планинарска снага. И покрај тоа што алтернативните спортови се во подем, сепак како да не сме подготвени да ги прифатиме сите странци добронамерници кои решиле да ја истражат Македонија. До 2001 година нападените на Шар планина имаше вкупно 5 функционални планинарски домови, од кои денес се останати само 3. Домот Шараски, кој е во приватна собственост, планинарскиот дом Смрека, со кој моментално стопанисува ПК Трансферзалец од Скопје, и планинарскиот дом Љуботен, со кој работи ПК Љуботен од Тетово. Во најскоро време се очекува да профункционира и кулата на Титов врв, која со голи раци со собствени средства и средства собрани со нивна заложба од донатори ја реновираат членовите на ПК Аргентус од Тетово. Останатите два дома, домот на Јелок и домот на Лешница, беа сурово разурнати во воениот конфликт во 2001. Според Законот за облигациони односи, доколку е нанесена штета во војните действија на некој објект кој е под јурисдикција на државата, тогаш таа е должна да го изгради повторно со пари од државниот буџет. За жал, тоа не се случи со овие два планинарски дома. По осамостојувањето на Македонија, сите планинарски домови останаа без статус на собственост. Затоа Федерацијата на планинарски спортови на Македонија покрена иницијатива за решавање на тој статус. По низ убедувања и трнлив пат успеавме ова прашање да се постави на разгледување на владина седница во јануари месец 2013 година, кога се уште министер за транспорт и врски беше Миле Јанакиевски. Нашиот предлог беше прифатен, вели Живко Темелковски, председател на Комисијата за планинарски домови. На таа седница се донесе решение да се формира работна група која требаше да ја утврди документацијата за собственичката структура на овие домови. По неколку месеци од формирањето на оваа работна група, ние добивме одговор дека сите планинарски домови во Македонија се во собственост на Република Македонија. Така, како пример што се може да се направи со овие домови, ќе го наведам домот во општина Чашка во близина на Велес, кој градоначалникот на оваа општина по донесување на таа одлука го легализираше и веднаш го продаде тој дом за непозната сума на пари. За жал, се уште нема конкретни проекти од агенцијата која е задолжена за планинарските домови, а тоа е Агенцијата за алтернативен туризам. Оттаму Федерацијата за планинарски спортови на Македонија доби единствено средства за маркирање на патеки кои ние ги поделивме на планинарските клубови, а тоа беа средства кои не достигаа ни за бензин, а камоли за купување на останат потрошен материјал, велите Мелковски. За ова потврда добивме и од Зоран Костадинов, председател на ПК Трансферзалец од Скопје, кој стопанисува со планинарскиот дом Смрека на Попова Шапка. Велико Стадинов од Трансферзалец.
додава Костадинов. Дали ќе успееме да привлечеме туристи, тоа зависи од институциите од кои нема конкретни предлози и проекти. Но ПК Аргентус, планинарски клуб во кој членуваат група ентузијасти, решаваат работата да ја земат во своји раце и започнуваат да ја реновираат кулата на Тито врв на висина од 2747 метри, каде материјал може да се однесе само со хеликоптер или на раце. Помош од надлежните нема и 5 тони песок, прозорци и врати до самиот врв се однесени со голи раце. Вели Зија Јонузовски, секретар на ПК Аргентус. Камената кула на Тито врв на 2747 метри на Попова шапка е највисокото планинарско засолниште. Значи, терминолошки ние го третираме како планинарско засолниште според стандардите во планинарството во цела Европа. Таа е пуштена 25.5.57 година, после неколку години предходно градена рачно од луѓето. Камена кула која била користена за планинарско засолниште, за планинарските експедиции, за метеоролошки експедиции и некои други научни истражувања и така натаму. Кулата последниве години, од негде од 2000-та година, од 98-99-та година, започна да се руши од временските неприлики. Во јули месец 2014-та година нашето друштво иницира собствена иницијатива, значи покренаме за реконструкција на кулата со цел истата да ја зачуваме, затоа што таа цело време планинарската кула била символ на планинарството во Македонија и таа се користела во амблемот на Федерација на Македонската планинарска федерација. После оштетувањето кое е настанато и видливи беа оштетувањето, дури и од амблемот е тргнато, веројатно заради срамот, за да не се гледа во која состојба е планинарската кула. Вели Јонузовски и додава дека потешките делови ги транспортирале со ратрак на хрватска фирма која работи на Попова шапка. Ние со собствени донации и донации од неколку бизнисмени од Тетово успешно обезбедиме 22 прозори, една врата, успешно набавиме и монтажно скеле, обезбедени се песок, циментот и сите други потребни материјали. Дел од овие градежни материјали успешно ги транспортираме. Во 4 акции се носени директно од Попова шапка на раце и на рамена од нашите планинари. И во 5 акции се направени со помош на ратрак од хрватска фирма која стопанисува на Попова шапка, ни транспортира потешките материјали до Кота 2006. Раскажува Јонузовски. Се обидовме да побараме одговор и од Агенцијата за млади и спорт, но и од Агенцијата за алтернативен туризам. За жал, најверојатно поради празниците на телефоните на кои баравме, никој не ни одговори. Дали ентузијазмот на ПК Аргентус ќе преиде на некои од надлежните институции и конечно некој сериозно ќе се ангажира да ги искористи природните ресурси на Македонија, откаде некој ќе се најде постојана работа под капа на државата со средства кои ќе се обезбедуваат со развојот на планинарскиот туризам или планинарските домови на Шарпланина, ќе останат да сведочат и да ги паметат добрите времиња за планинарскиот туризам кои поминале некогаш одамна. За Радио Мрежа Канал 77 од Тетово, Снежана Новаковска.